poppin', straight west coastin', bitches puttin' ass in motion, pussy poppin', sex promotin', I don't care a fuck, cause I'm just drinking. Е, па супер! Е, чао на сите ютубери, јас сум Марио и денес кака снимаме анбоксинг на джойстикот, што ви кажа дека снимаме, но нема време да го снимам. Е, пред сега ви кажам... Ево го самиот джойстик. Убаво е тој запакиран, само што ја го исцепив. Овде имате артворк на джойстикот, каде што стоја тоа, каде што тој стоја шинфо. Оди имаме дека е 2.0 мм кабел, понатаму да не се фрла во дубре, ова е се, ова глупости, еве ви, ако садате се, не читајте се. Стопирајте се го видето и читајте се. Понатаму, самиот джойстик, еве каков е. Опа! Еве го джойстикот. Инаку... Еве колку е долг самиот кабел. И ми се допаѓа многу, многу е долг кабелот. Е, така, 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 до джойстикот. И ми се допаѓа што е долг кабел, затоа што јас обожавам джойстици со долг кабел, затоа што јас си седнам на тросет и си оттамо играм FIFA или некоја друга, LOL или некоја друга игра. Инаку, ако се прашувате како можам да играм GTA San Andreas со джойстик, полесно затоа што јас имам еден програм што таму ги наместувате контролите за игра, инаку GTA San Andreas не може да се игра со джойстик. Со контролер. Вака овде имаме дугмиња 1, 2, 3, 4. Овде имаме, овде се 4 сори дугмиња. Овде се 3 дугмиња Select, Start и Analog, да го вклучите. Ова овде, ова лампа овде светли црвено, кога ќе го вклучите во струја джойстикот. Ќе ви покажам и тоа подосна. Понатаму овде имаме PlayStation дугмиња. Да. Овде имаме две петјурки. Овде, инаку, на некој джойстици овде не се 1, 2, 3, 4. Туку е X, Y, X, Y, Z и K, мислам дека е. Не сум сигурен. Горе, од позади еве каков е. Не е посебен нешто. Горе еве, имаме 1, 2, 1, 2, инаку ово е 7, 8, 9, 10. Тоа сме дугмињата. Вака, ова е джойстик, во описот ке имате линк каде да го купите, каде го купите ова джойстик и тоа беше тоа од мене, сајонара!
Вака, за сите што излега од видеото, гадно се запркнавте. Затоа што, сега ќе ви кажам една многу добра работа што ќе снимам понатаму. Само секунда. Ќе ви кажам. Купив GTA 5. Не купив GTA 5, туку GTA Vice City и GTA 3. И ќе ги снимам. На Steam ги купив и ќе ги снимам. Но кога ги продав сите мисии на GTA Vice City, уште на и знаете дека на San Andreas ми се сите мисии пройдени. На Vice City ми се пројдени, ги пројдав вчера сите. За мене ми треба, мене за секоја GTA што ја играм или за секоја друга игра што ја играм, ми треба околу 1-2 дена да ја превртам цела. А друго понатамо ќе снимаме Neighbors from Hell 1 и двојката кога ќе ја набавам. The Sims 4 ќе снимаме. Затоа што купив Sims 4 на Origin, а GTA 3 и GTA Vice City на ова Steam. Понатаму ќе снимаме уште и некога, ќе снимаме и еден геймплей што многу луѓе, на некој луѓе ми интересен, на некој не, но мене ми интересен и затоа ќе снимаме и Plants vs Zombies, прв дел. Тоа беше тоа за ово видео, сега имаме следното и... ПОЗ!